Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Би требало да ги имаме на линия Дарко Панчев. Добре, се слушаме. Добре. Како сте, добри ли сте? Добри, поздрав до вашите гледачи. Ја не знам до гостите Ѓоре Јовановски и Гюрчевски се знаят. Велам, гостите ги познавате, Јовановски и Гюрчевски. А, допаде, а затоа кажам, не знам точно кои се гости, ама затоа поздрав до нив, а како не, ги познавам одлично, значи, сигурно дека се компетентни и може да зборат за футбол, абсолютно. Господине Панчев, постави прашање пред малку. Секојаш кога се зборува за председатели на Фудбалската федерација, дебело при нивниот избор се вмешува политиката и не се зборува за тоа кој бил подобар туку, кој бил полош. И уште една работа. Има многу држави каде што познати, популярни фудбалери, успешни, стануваат дел од раководствата. Кај нас тоа не се случува. Вие се обидовте еднаш, се надпреварувавте за председател на ФФМ, сето тоа заврши со голема горчина за вас. Кое е вашето искуство? Дали повторно би се кандидирале за такви? Никогаш повеќе, од проста причина што не е проблемот само во политичките партии, проблемот е и во менталитетот на нашиот народ, затоа што за многу работи погрешно размислуваме. Ни сметаат оние кои се успешни, а оние кои се под сомнение или сомнителни личности нема проблем за нив, тие се снаоѓаат нели добро и многу се окей. Така да многу недостатоци имаме тука во нашето општество и што да ви кажам. Јас сум тука роден, јас знам како размислуваме. Се обидував неколку пати да влезам за да се променат некои работи, меѓутоа, знаете, една или неколку вастовички пролета не ја чинат. Така да тоа тешко иде и затоа и дигна фрацелцето. Е, во Црна Гора е Савичевиш, например. Долго време. Ба добро, се е тоа јасно. Значи, јас сум еден од редките што збори декуша од времето на Јубисав Иванов, кој дојел кој председател, почна футболот од и надоле. Значи, стално се нашите председатели поврзани со политички партии, стално се поврзани со политика. Пазете, ако се пријави изборот на председател на ФФМ, мене ми викаат луѓе кои ги познава подобро со состојбите во футболот, ја едноставно влегов без некоја кампања, без некоја, не знам, акција од моја страна, ми викаат, а бе овој вика не бил три пати на утакмица, вика, ама ги фатиле сите делегати, вика. Сакам да ти кажам, луѓето кои работат со години во футболот и обшти во собранијето, нив не ги интересира напредокот на футболот, нив ги интересираат личните интереси. И секогаш во спортот, посебно во футболот, се поаѓа од личните интереси. Затоа ретко имаме успех. Затоа ретко ми се случуваат позитивни работи. Додека не почне да работат луѓе кои сакаат да направат успех во футболот, ама вистински се сакаат да направат, тешко може и нешто да се промени. Се тогаш ќе биде вака. И пазете, еден последниот председател што беше. Викаат, сега нормално одма вадат приказки за фрканци. Епа, вика, го ставиле председател, оти му бил шофер на некој лидер само од некоја партија, не знам од која. Да, Груевски беше. Ето дека слушал, не зборам за Илчо Јоргиевски. Илчо Јоргиевски, наводно биле пријатели од деца со бившиот премиер. И зато, значи, така ги стават кај нас. Значи, нема он да има бекраунд добар за да го ставиш. Само дали е добар со некого. Вака да ме прашам. Многу тешко се развива сето тоа. Многу тешко. Вие имавте и програма тогаш. Како може да се промени? Да се промени делегатскиот систем, да се намали бројката? Абсолютно. Па видете, овој делегатски систем е направен уште од времето на Љуби Зафинов Иванов и тоа е, како да ви кажам, една класична, ајде, нема да употребам некои политички зборови, гласачка машина. Си ставате своји луѓе, место да го намалувате бројот УЕФА, ни бара 20 години да го намалиме бројот на делегати, ние обратно го зголемуваме, само за да си го осигураме столчето. И стално тоа секој што биде го прави. Се знае како треба. Треба у собранието да бидат луѓе кои имаат интерес од тоа да се води добро фудбалот. Значи, мора да имате барем по еден представник од прва лига, екипите од втора лига екипите, да имате бивши раководни луѓе, да имате бивши играчи и така да има и бизнисмени.
секако успешни бизнисмени има. Меѓутоа и тие бизнисмени со својата активност да допринесат за подобрување на состојбите. Така да, има начин да се реши тоа, али што да ни кажам, знаете, кога немате желба да направите нешто, еве ќе ви кажам и за овие 20 години можеше да се подобри состојбата за фудбалските терени и стадиони во Македонија. На секои две години можеа да изградат по еден мал стадион во секој поголем град во републиката. Значи на секои две години. Не мора да се прави стадион како што е градски во Скопје. Можеа да прават стадион од 7-8 милиони овај седишта, една кутија кибрид како во Англија што има и во Франција стадиони и чао, мислам, многу едноставна работа. Меѓутоа не сакаат да прават, не сакаат да завршат нешто добро. Стално имаат некоја лична позадина позади сето тоа. И затоа тапкаме, тоа е. Добро, а тоа ни е темата, инфраструктурата како предуслов не само за добри фудбалери, добар фудбал, добри тренери, туку воопшто за спортот. Тие програми на УЕФА. Добро, јасно. Колку видете, се спроведуваат, како се спроведуваат, очигледно недоволно успешно. Видете, УЕФА помага, ама УЕФА сака да види и искрено со наша страна дека сакате нешто да направите. Они ако гледа дека вие стално се бавите со некој лофовлук, со некој шуш-буш работи, нормално дека нема да ви помага. Еве тоа е, не знам, тоа е, ама видете, зато викам, тоа е во менталитетот кај нас. Еве исто ни се случува и на политичката сцена, цело време Европа и овие ти викаат направи тоа, овие не ги интересува што вика Европа. Исто УЕФА вика направи тоа, мара го водни луѓе на фофо, ме ги интересира што вика УЕФА. Значи стало тоа ни се случува, иначе многу лесно. Ја не знам сега за буџетот на федерацијата се збори дека е околу 10 милиони евра, не знам. Значи не сум запознаен, така се збори, ама ако е толку стварно, па верувајте ми, за 2 милиони евра ќе направат прекрасен стадион од, како што кажав, 7-8 милиони овај седишта, навијачи, со изворедни услови. Значи, секои две години они може да прават по еден стадион, ама не ги интересира тоа, Столе. Како да ви објаснам? Едноставно не сакаат да идат напред, не сакаат. Ама народот, граѓаните, публиката сакаат успеси, сакаат резултати. Ама, очигледно, после таа репрезентација која бевте вие, која го ја победувавме Словенија без проблем, после тоа Словенија отиде и на светско и на европско, ние не мрдавме, паѓаме. Столе, одговорот на публиката си е многу природен, не ти доаѓа на стадион. Тоа е нивниот одговор, и не може другачија ништо да сменат. Ама нивниот одговор го гледаме, празни стадиони со години. Па дури и репрезентацијата игра пред празен стадион. Шат пат некој натпревар, еден од 10 ќе дојдат 10-15 хиляди публика. Тоа е нивниот одговор. Ако имаме ние добра екипа, добар фудбал, па може да ги биде пуст стадионот. Зашто да не биде? Тоа е нивниот одговор. Јас ви благодарам за разговорот. Имате ли... Ова е широка тема, Столе, многу има за разговор, многу да се разглаба, али што ја ти кажам? Па ќе кажам, основниот проблем е во нашиот менталитет. Значи, завидуваме, љубомориме на луѓе кои сакат нешто да направат. Зошто? Само затоа што биле успешни. Ја сум еден од тие исто. Ја тоа сум го осетил милион пати. Ја имам кажувано и у новини за една работа која се случи пред, да кажеме, неколку години. Порадешниот председател, Јучо Георгиевски, кој сам си направи да има, значи, преку своите луѓе во федерацијата, сам си направи да има голема плата, тоа пројде во јавноста најнормално, неказнето, без реакција. А јас да го направив тоа, исто да бев председател, да го направив истото, а мене ќе ме ставија на столк на срамот секој ден на площад. Е, тука правиме у менталниот наш склоп страшна грешка. Значи, некој што не го знаеме и на што не му љубомориме, не ми смета што и да прави, а некој ако бил успешен, што и да направи, се ми смета. Добро, само кратко, ако веќе е менталитет, во политиката странци се вклучуваат, да олеснуваат. Па исто е. Кај нас во ФОПМ да дое некој странец, кај ја реши ли работата? Па ја одамна имам кажано дека ние треба да донесеме 20 министри и веројатно и премиер овие 30 години и веројатно многу поише пари ќе ни заштедеа како држава, а и многу работи ќе направиа поише. Веројатно исто и у фудбалот, што да ти кажам, тоа е тоа. Тоа сме ние. Јас се надевам дека младија генерација што доваѓаат малце ќе го сменат тој ментален склоп и размислуваат другачија. Благодарам. Дарко Панчев, фудбалски легенд. Поздрав. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.